Марта Нумовска-Грнарова, фала ти. Фала ти тебе. Сите сме скопјани, кој повеќе, кој помалку. Ова е емисија за Скопје и за сите приказни ваши за Скопје. И сега, знаеш како го гледав Драган Билогрлич во Неделјум у 2 и му го поставија прашањето со што најмногу се идентификува или што најмногу него го идентификува режисер, продуцент, се актер. И тој вика, најмногу ме идентификува тоа што сум београѓанин. Па значи нас најмногу веројатно не идентификува тоа што сме од Скопје. Јас тука не знам дали имаме време да кажам малку по-длабока филозофска мисла, бидејќи размислував на темата. Исто така гледајќи дел од размислувањата или чувствата на некои од вашите гости претходни. Сепак сметам дека не идентификуваат многу работи, секако дека голем дел или добар дел од тоа што сме ние, идентификацијата припаѓа на приказните на местата во кои што сме растеле, меѓутоа имаше една девојка што рече Скопје ќе си го носиме секаде каде што ќе одиме. Јас би сакала малку да ја коригирам од моја перспектива, да речеме таков еден тип на изјава. Сите места кои што сме ги посетиле, да ги донесеме во Скопје. Тоа е подобро. Да. Така што, да, секако во голема мера, апсолутно да. Не идентификува Скопје сите. Да. Помалку или повеќе. МКЦ е овој знакот за тебе. Рековме дека ќе побараме да ни платат за реклама, се шегувам само. Многу значи МКЦ, веројатно за сите. Не само за сите од Скопје, туку и за сите од кои што нели доаѓаат некаде попатно дошле, биле на некој концерт. Ама тебе ти значи многу и една тука, едни прозорци тамо. Тие прозорчињата и многу се прашувам дали столиците се уште исти или не. Како тоа бе собираше Запров во хор? Запров направи, не знам како да кажам, една армија од специјално воспитани и едуцирани војници. Ова звучи можеби строго, меѓутоа во едно време кај што немаше да платиш и да бидеш каков сакаш спортист или пејач или не знам што, туку само одредени луѓе кои што има специјални таленти и способности можеа да одат на одредено место, например да се занимаваат со кошарка или гимнастика или хор. И тие активности беа доброволни во слободно време, меѓутоа дисциплината и амбицијата се гаеше како на највисоки професионалци. Јас прв пат дојдов кога имав 16 години, како континуитет на претходни 9 години поминати во музичко и сакав да продолжам, не можев да живеам без музика и решив тоа да ми биде следниот чекор и првата проба на која што јас присуствував им беше проба после лето, прва проба после лето, само што се вратиле од Англија, од надпревар и освоиле за мисли интернационален надпревар. Нормално. Значи, да. И освоиле за мисли второ место. Тоа тажен беше не тажен. Сериозно, скаран, критика, анализа, карање. Ова го напоменувам чисто да се разбере, тоа да закасниш на проба, да бидеш, значи се бараше посветеност огромна, редовност и совршенство. Се што беше подолу од совршенство не беше доволно добро. Така е, да. Ама ве научи многу. Многу не научи до ден денес. Сум била на такви проби, па знам како изгледа. Со тие девојки се дружиме, бидејќи тоа чувство не врзува и уште нешто многу важно. Во една прилика ми се чини стварно убав настан што ни се еден од поубавите. Многу убави настани ни се случиле затоа што сепак си го видел светот. Исто и јас кога пеев следната година освоивме второ место во Англија на 16 години, прв пат сум отишла во Велс и така. Тоа беа стварно драгоцени. Мислам, беше или преку играорна, или преку хор, или евентуално преку некој спорт, такво нешто да ти се случи. И навистина се драгоцени тие искуства.
така еден од аспект на култура ми се чини на сите најмногу ни значеше настан, беше отварањето на Охридско лето, не сум сигурна, веројатно 93-та година, Добро. со етнографофонија на Ристо Аврамовски, кај што беше мултимедијален настан, кај што учествуваше нашиот хор, хорот на радио, Добро, на Радио Скопје? на Радио Скопје хорот и имаше глумачка екипа. И сега седиме, нели, се дружиме со глумците после тоа и еден ми се врти и ме прашува, добро, вика, ја не можам да разберам, како тоа ти пееш во хор, ти не можеш да бидеш, да се истакнеш. Кој е тој порив? Ти да пееш во хора, демека можеш да бидеш главен. Пеењето во хор значи да го заборавиш егото и да дишиш во еден здив со маса на луѓе. И само тогаш е хорот добар. Хорот е добар кога сите дишат заедно. Значи, тоа е една навистина многу покрај нели дисциплината и се, меѓутоа ти да бидеш фокусиран дека единствено си добар кога дишиш заедно со другите луѓе, сметам дека е најубавото нешто што мене и на сите мои другарки од хор ни се има случано и еден сосема друг критериум и една сосема друга димензија. Да почувствуваш што можеш ти да направиш во група, Да. за разлика од еден. Така е. Хорот 100 луѓе што диши како еден Да. е многу помоќен отколку еден сам кога пее. Така е, да. Но она што е важно, освен што се добиваше дисциплина, редовност, се градевте како личности, беше важно и дека вие бевте глумици. Можеби не сте го гледале тоа, но луѓето кои што ве гледала, еве сега само си враќам спомени дека на пример на третото место кај што ќе одиме во Куршумлијан, се сеќавам на една прекрасна вечер во рамки на Скопско лето, кога не знам по кој пат нели доаѓаа девојките заедно со новите па пеја во истиот хор на Запров. Па тоа тие експресии, тоа глумење, нели тоа сето беше дел од сценскиот целиот настап, културата за сценски настап исто така е нешто што ја научивме. Значи, јас сум се научила да се шминкам. Поточно Бранка Костич, сега Марковиќ ме има научено да се шминкам, затоа што моравме да имаме јака шминка за настап. Не можеше црвен кармин исклучиво. Тоа се едни такви финеси. При тоа исто така женскиот младенски хор 25 мај беше според програмата што ја изведуваше многу авангарден хор. Модерните поодиме до модерните авангардни дела подразбира исто така и сценски движења и работа со некои инструменти, не знам да речеме композицијата Море, имавме некои синџири, камчиња, се движевме по сцена, ние имавме чест да бидеме и дел од самата магистерска одбрана на магистерска на Запров во Белград, кај што Радмила Бакочевиќ, која што беше еден врв во хорската уметност, беше ментор и во жири комисија, така што стварно сум среќна што сме имале можност да учиме од некои навистина сериозни луѓе и професионалци од тој аспект и мислам дека тоа ни останало како дел од нас цел живот. Така е. Она што е важно, никогаш ти дојде преку глава тоа дека тој знае да подвикна, така знае да те искара, знае да ти каже што ни чини, ако не се поправиш дека нели нема да бидеш дел од хорот. Никогаш одиде со плачење, имаше и такви примери кога излегуваш со плачење од таму и можеби се откажуваш. Имаше момент кога посака да запре се? Јас не знам дали има врска, мислам дека е сплет од повеќе работи. Прво, да речеме, на мојата генерација, од една страна, не беше до толку размазена и го сметаше за позитивно, односно, таков тип на критика, значеше поттик да бидеш подобар, што, за жал, морам да бидам искрена, не го гледам денеска кај новите генерации и можеби и мојот личен карактер, дека окей, некој те искарал, ама тоа значи дека треба да се подобриш. Треба да бидеш подобар. Така што да,
секако дека имало, веројатно во моментот, дека си се чувствувал, но тоа е, впрочем, дел од животот и... Да, ке заборавиш. Да. И до ден денес може би. Да. А МКЦ воопшто, што значи за Марта? Па, целото тоа време од 9 години кога сме Добра. киснеле тука, не чекале дечковците, сме се симнувале, не знам, имало во Денсинг сала концерт, ЕКВ дошла, не знам кој дошол, па ти од проба директно си Директно се... на концерт. На концерт, па имаше тука диска, веќе не знам, хард рок, па одиш. Тоа беше сите можни настани, млад Убави отворен времиња. театар. Во тие времиња многу култура се случуваше Така е. тука и покрај хорот. Ние бевме дел од сите настани што се случуваа тука. Да. Колку другарство и пријателство имаш од овде, од хор? Многу. Многу до ден денес се дружиме. Некои се тука, некои се по светов, меѓутоа со огромен дел од нив се уште сме блиски. До кога постоеше всушност хорот? Знаеме? На запад? Јас Кога се престанав. откажа? Се сеќавам во една прилика исто некој ме праша, добро, како издржа ти на машински факултет со толку машки? Јас тогаш сватив дека уствари веројатно хоров ми бил балансот, овде само жени, таму само мажи. Така, за да можам да издржам. Да можам да издржам и некако јас прекинав да пеам во моментот кога заврши факултет на некои 25 години од прилика. И мислам дека не постоеше до негде крај на 90-ти години од прилика. Крај на 90-ти години. Да, не сум точно сигурна која година. Ај сега малце да се преселиме на Црнича. Заради тоа што Црнича ти е некако дел од најубавиот дел од детството, така? Освен што е втората дестинација на која што ќе помуабитиме повторно, односно две дестинации врзани. Ајде, може и вака. Може вака? Ајде малку да одморим. Да. Кажи ми сега Црнича, ама Црнича какво што ти го паметиш? Црниче на моето детство беше еден многу убав дел од Скопје, кај што си наводно, меѓутоа пак си блиску до центар. Немаше згради. Да. Имаше широки пространни улици на кои што по цел ден си играше топка, па само се тргавме ако треба некоја кола да помине. Ама и кулите не беа како динаска на секоја секунда кола. Не беа. Да. Ние бевме позади мојата куќа имаше една слепа улица и бевме на иста возраст, четворица, две машки, две женски. И онда имаше една огромна солидарност, мислам ние бевме јадрото покрај другите улици, Што значи доаѓа. најинтимната улица кај што цел ден се седеше и имаше една супер солидарност. Пола од времето се игра ластик, пола од времето фудбал, машките ни држеа. Супер. Играш и фудбал, значи? Да, Ти еластик, голман. па Јас сум голман, голман во принцип. Да, не сум, добро. немам мерак. Ама и за голман треба ум. Не ми треба се да се- бенисува, да. А инаку за во основна школа, за ракомет играв за школската екипа и повторно бев голман. Голман. Да. Да, треба да си. Така е, треба повеќе да знаеш аспекти од играта за да бидеш добар голман. Да, инаку сум скијач од дете. Кога бевме мали, Добро. улиците на Црнича, кога ќе паднеше Беа снег, скијачки. ние се скијавме. И си се Што ќе санкавме. одиш до Шапка Маврово? Да, во оние денови кога не се Така е. одеше во школа. Така е. И многу сакавме да дојде зима и да падне снег Го метар. паметиш Скопје со многу снег? Со Ја многу паметам кога снег не сме и- оделе и- по денови во Со училиште. денови не се оди во школа и ние во Црниче се скијавме по улици, многу не беше убаво. Тамо научи да скијаш. Не. Не, се шегувам само така. Така. Ајде сега за еден друг аспект кој што веројатно луѓето и не го знаат за Марта, а тоа е дека дека имаш едно убаво искуство со автоматик. Ке ни го раскажеш пак? Да, една од приказните од Црниче, пошто ние бевме, нели, веројатно кога е поурбана средина, погусто населена, доволно е да излезеш и да имаш многу деца, ама кај нас требаше да одиш во едно, нели, минимало, па друго, па имало не знам, пред местна заедница или пред некое друго кај што се собираат од повеќе и тоа движење беше врзано ти да си со точак, така што ние од мали бевме научени да се движиме со точак низ тој реон и многу брзо потоа и низ Селград. Сега во седмо деление некако ми се видете како надминав точакот.
и дека ми е досадно. Јас сам приказала, па затоа се смеам, И- добро. Татко ми имаше автоматик и јас почнав да го молам да ми даде да пробам да возам. Нормално не ми дозволи. Замисли во 7 оделинија сега, какви сме ние и какво е сега времето. Не ли сега кога би ти побарала твоја Дора да се вози на мотор, што би рекла? Ако видам дека е птен сака, веројатно во моје присуство под контрола ќе дам да пробам, а најверојатно би потапила исто како татко ми. Ке речам не може. Ќе речам не може. Мала си уште. Или еве ај заедно некако да Аха. пробаме. А во мојот случај беше изричито не и уверот во мене реши дека мора да најде начин. И И најде. имаше еден постар кој што имаше автоматик во мало и го прашав ќе ми даеш едно крукче, рече, а знаеш ли да возиш? Знам, а во суштина немав поима како се вози, не знаев како да Што, како? закочам. И објасни ни сега за тие што Јас знаат во Црнича, кои се тргнав. уличките, по кои улички одеш? Тргнав, ама не знаев како да застана. Добра, а како беа уличките, по кои улички одеш, а таму знаат луѓето? Сега имиња на улички. Угњен Прица ми ја спомна, така, таа е една од уличките. Јас сум значи горена во Станичка, Добра. овде една уличка подолу, од прилика тргнав и патот ме наведе надолу, од кај Добра. над Добра. ВНР, покрај Симпо, и викам добро, сега тука има една уличка, кај Вирарија е слепа уличка, местната заедница која ќе стасаш лево, ќе свртам и ќе се вратам назад, ама не можев да, не знам како да ја намалам брзината и среќа имаше еден жолт голф кој што возеше многу споро и јас како свртев директно во него. Марта. И тоа беше тајмингот кога сите наставнички си одеа, вклучително најстрогата по биологија си одеа на кај дома, па ме видоа, И кажа, па ме критикува, среќа бев добар ученик, па некако, меѓутоа беше малку драматично. ама ништо немаше, не се немаше, повреди. за среќа немаше, да. Знаеше барем како да И пазиш? не јадев ќотек за среќа. Дознаат твоите? Одма, како не па полиција имаше, како не малолетни. Не мори мајко. Кога сме кај тоа јадење ќотек, какво беше во тоа време Скопје? На какво време ти се сеќаваш на Скопје од твоето детство, па и младост? Она време кога се излегуваше до кога не си излага? Па јас не сум излегувала, да речеме, од секогаш до кога ми се излегува, Аха. малку. Види, Црниче беше исто така проблематично, За како ќе враќање си дома. одиш дома. Така е. Затоа што последната 16-ка беше во 11-12, а не беше баш пријатно Да одиш пеш. да одиш пеш, не беше тоа што толку достапно. Јас се сеќавам првите пати кога сум си одела со такси, замолував некој другар да ми прави друштво, не беше толку. Да. Има некоја приказна, затоа што знам дека имаше приказна и за полагање кола. Тогаш не беше, треба да знаеш за да положиш за кола. Имаш своја приказна за тоа? Па некако, да, имам. Имам приказна како немам. Добро. Немам сега за глишо да почна. ова не е глишо договор. од Мак Сигнал. Ајде, кажи. Сега ќе го издадам глишо ако ме гледаш, извини, али мене ми беше многу забавно. Ајде. Бидејќи првиот час, како имам, ја немав поима и мислам немав седнато у кола, менјав брзини цел час. Добро. Дојде втор час, ај седи тука на паркингот таму. Кај Каде? градски зид беше Добро. Мак Сигнал, викам менјав брзини прошиот пат, дај се. Не се да возам? И ја глиша бевме ортаци и најсмешно од се беше дека се гледаше кој поминува по улица. Па онда ако имаше некој што изгледа убаво, И? ајде да се ја врти круг. Да го Да те види вие видат. пак. Не, Не, ја вие да го возам видите пак. инструкторот. Да. Мислам, така си правевме, толку ми беше Леле. забавно. Па гледавме на мене си. Чекай да им застанеме, или да не им застанеме. До таму. Не, тоа беа, значи, наши интерни... Ваши интерни шеги. шеги. Положи од Така да ми прва? беше, да, свој положи. Па добро, ја мислам дека има такви приказни Не. што полагали по 10, 11 и по 20 Не, пати. јас све од прва положи. Па добро, ма ти всушност ти си знаела. Си имала некој талент. Сум си имала талент, меѓутоа Да. пред да почнам со часови, немав
Ништо не знаев, ништо е прва, втора. Така, и јас имам приказна, ама подобро, не е таа мојата. Не ми дошол момент. Марта, застануваме од овдека, застануваме сега со приказната и ќе си подиме пеш на втората Важи. твоја дестинација во изборот твој на Скопје и твоите скопски приказни. Ова е само дел. Значи сега одиме пред филхармонија, каде што веднаш до неа, до новата филхармонија е и местото каде што тргна се во однос на музиката и твоето детство. Може така? Може. Ајде. Марта, на второто место сме многу важно за тебе и твоите спомени врзани за Скопје. МНТ е тука, па тука е филхармонија и тоа оваа убавиот објект на филхармонија, а зад неа е и музичкото училиште Илија Николовски Луи, значи веројатно најубавите спомени те врзуваат повторно за овој мигови. Од овие простори. од периодот од 6,5 до 14 години го поминав некако на оваа локација, нижото музичко, меѓутоа од некои 11 години со 16 као Црниче таму ме оставаш и ова платово Го памети. ми е дел од Од сеќавањето, Да. само што тогаш не изгледаше вака, беше многу интересно со тие белите коси Така е. површини и некако беше убаво, мада некогаш и не беше пријатно, бидејќи беше прилично пусто и празно да се поминува. Од тука, меѓутоа, тоа ми беше маршрутата. 16-ка, платото, музичко, Камени мост, Трговски, да се види што има ново по продавници, Така, градска болница, 16-ка назад. така. Тоа ми беше крупчето и многу сати поминати во собата број 3 на први спрат кај професор Пановска Снежана Супер. и собата број 1 кај Нада Гајич. Да, значи солфеж и клавир или пијано. Да. Колку време се вежбаше по тоа дома? Стално имавме расправи колку време на ден треба да се вежба. Од нас се бараше да вежбаме секој ден по 2 часа, што не секогаш беше возможно. Меѓутоа имав дури и преку лето кога одев во Охрид. Татко ми организираше или по роднини или во нижото музичко во Охрид. А нижото музичко во Охрид е таму сите кај што стопираа за на плажа. Долу, добро. Да. И тоа е топло, ти ги гледаш како стопираат за на плажа, ама ја мора да одам да вежбам. Така што да. Сериозна, меѓутоа никогаш не беше, секогаш можеше уште. Мојот прв ментор во животот и јас стално викам втора мајка, мојата професорка по пијано Пановска Снежана. Навистина? Да. Каква беше? Она до ден денес исклучителна жена, сега скоро имаш интервју, бидејќи не знам точно веќе колку има, ми се чини над 80 години, се уште е активна. Браво. Отиде во Малезија, оформи Шопенов конкурс, оформи филхармонија. Жена што ја сака работата, не застанува и е навистина инспирација. Имам дури и приказна. Што научи од неа? Ајде раз. Да. Не знам, после X години, јас одам на обука во Малезија и завршувам. И се најде со неа? Што се најдов со неја? Него после неколку дена јас прв пат во живот завршувам во болница на некоја мала интервенција. Добро. И се разбира, таа ме однесе и се. И вика, не се секирај, супер ќе биде. Да. Носи анестезиологот. Требаше за неколку сати да одам во хотел, вика, да речеме околу пладне. Вика, вечер да си го облечеш најубавиот фустан и да си... Да. Добро, се вративме во 7 во хотел. Вечерта имавме на програма во таму таа некоја телевизиска кула во ресторанот што се ротира вечера. Добро. Јас си го облеков најубавиот фустан. Ми звони телефон. А за да дојдат до хотелот кај што бевме сместени, Куала Лумпур е огромен, требаше да возат барем 1 саат. Вау! Вика, каде си? Леле. Кам јас го облеков најубавиот фустан и излеков. Те послуша. Сакам да кажам, каков мотиватор. Така е. Тоа што јас бев добар ученик и озбилно и буквално ја сватив. Леле не однес.
Се селиме на трето место? Да. Може таму ќе има помалку ветар. Веројатно. Шумлијан. Да. Ама многу спомени се врзани за тамо. Да. Ајде, одиме таму. Марта, како велиш дека ова е најубавиот плоштад во Скопје, всушност? Па сега сватив дека дефинитивно толку е скриено, толку е интимно, толку е веројатно Волшебно. полно со прики, навистина едно од најволшебните места. Впрочем, цела чаршија е едно од срцата на Скопје. Ајде да не кажем срцето на Скопје, меѓутоа е неизоставна кога се зборува за Скопје. Куршумлијан не можам неизоставен дел и убав дел од животот ми е периодот и убав дел за градот ми се чини. Периодот затоа што се уште луѓето го паметат и се уште кажуваат како им фали тој момент се па сега не знам точно колку од 2011 до некоја 16 веројатно. Да, добри 5-6 години се случуваше тука Скопје Дизајн Вик, се случуваше една недела кога Скопје живееше за дизајн. Кога ќе одиш некаде надвор, на тие конгреси, обуки, на се нешто така на представување на производите вашиот завар, кога ќе им кажеш на луѓето од каде доаѓаат, знаат за Скопје, знаат нешто или треба да им се објасни? Во принцип не знаат, меѓутоа кога ќе почнам да им раскажувам дека живеам во град кој што си има планина, кој што ти можеш на дневна основа да одиш, да се качиш на планина, да се качиш на планина, да си пешачиш. Па тогаш можеш да седнеш во кола и да возиш помалку од 1 сат па да си одиш на скијање. Па можеш да седнеш во кола па за 2 сати да одиш на море. И на море. Или во Охрид. Да. И фасцинантна има целата таа пригазна и сите сакаат да дојдат и тие што дошле се пресрекни. И во тој момент сваќаш дека всушност ние сме многу среќни, живееме на едно многу убаво место. Мене лично најмногу ми пречи дишењето и воздухот заради таа загаденост. Не е загаденоста сама по себе, него и котлината сама по себе си носи како географски, како место, да речеме, тоа ми е проблем, пошто ми недостасува некаква ширина. Меѓутоа, па, местоположбата да можеш да одиш за брзо време на дека идеална. Ни е достапно, навистина мислам дека е идеално. Да. И за крај готово, више после смрзнувачкава, Скопје але се вика емисијава. За какво Скопје сонува Марта? Сонувам за Скопје што ќе биде помалку ксенофобично, поотворено спрема новите случувања, бидејќи глобализацијата се случува секаде во светот, па и тука. Сонувам за Скопје кај што ќе живеат луѓе кои што ќе видат малку по смирени, малку повеќе ќе сакаат да ги почитуваат. Така е. Тие што доаѓаат ќе сакаат да научат да го сакаат градот. Сонувам за Скопје кај што ќе се случуваат убави работи. Летово имаше еден таков ден и искоментирав, реков, ова е $1.000.000 чувство. Гостуваше Белградска филхармонија, прекрасен концерт со Иво Погорелич како солист. Се симнавме доле, Джија Немин имаше свирка. Мислам, тоа е еден момент кој што навистина не му е достапен на секого, како што, мислам, и тие се такви моменти кои што го прават срцето на Скопје и мислам дека треба да остане, значи, дефинитивно културни спортски настани, интернационални и љубов. Да, зашто кога се има љубов, тогаш ќе се знае да се почитува градот, ќе се знае да се направат убави работи. Така е. Марта, ти благодарам. Одиме Благодарам кон и тебе. Куршумлијан за крај.